Здраво и поздрав до сите. Јас сум Никола Галевски, пастор на Евангелска црква Солкраф и сакам да ве поздравам денес. Сакам од денес да позборуваме на теми кои што ги сметам за исклучително значајни, а тоа е кои се 5 нешта кои што прават мојата и твојата вера во Христос да расте. Значи тоа ќе биде нашата тема која што ќе разгледуваме во следниве неколку наши вакви дружби. Низ историјата христијани денес, мои колеги пастори, особено еден од нив се вика Енди Стенли, ги има изолирано овие 5 нешта, не дека се само 5 нешта, ама еве 5 нешта кои што помагаат мојата и твоја вера во Христос да расте, и тие се практично поучување, пријателства според Божјото провидение, по 2, по 3 лични духовни дисциплини, по 4 лична служба, значи тоа е оној момент во кој што ние им служиме на другите, и петото нешто кое што расте нашата вера се така наречените пресмртни околности. И сите овие 5 нешта имаат улога во нашиот живот, сите овие 5 нешта Бог ги користи за да може нашата вера во Христос да расте. Првото нешто за кое што сакам денеска да позборуваме е всушност практичното поучување. И морам да кажам една работа. Многу често јас како пастор, проповедник, свештеник, како сакате можете да ме наречете, јас и моите колеги сме криви заради тоа што нешто што дури и е едноставно во Светото писмо, во Библијата, знаеме толку многу да го замрсиме, знаеме толку многу да го мистифицираме, што на крај никој не знае за што веќе станува збор, па мислам дека и ние самите кои што тоа го зборуваме. И затоа сметам дека ако нешто е значено и ако нешто како црква, Евангелска црква овде во Македонија, евангелски протестанти во Македонија, нашата црква, Евангелска црква во Солкраф, сакаме да го правиме, тоа е да имаме практично поучување. Што значи да се има практично поучување? Практичното поучување значи да добиеме содржина која што ја информира нашата вера, а тоа значи дека го информира нашиот светоглед, начинот на кој што ние го гледаме Бог, светот, се гледаме себе си, го гледаме општеството и сите негови појави. Значи, прво, практичното учење ја информира нашата вера, нашиот светоглед, и второ, практично е затоа што ни кажува што ние практично треба да направиме врз основа на таквата вера, на таквото согледување во однос на нашите дела и зборови, мисли, како ние треба да се обликуваме, како буквално да го живееме нашиот живот, кога веќе имаме едно одредено сознание кое што сме го исцрпеле од Светото писмо. Откако вака спомнав што е практично поучување, сакам да кажам што практично поучување не е. Значи, јас не тврдам и ве лаже секој кој што тврди дека има инстант решение за секој и било кој проблем со кој што вие се соочувате. Значи, практичното поучување во црквен контекст не значи дека црквата има секогаш инстант, тој свештеник, тој проповедник, тој пастор решение и излез за било кој ваш проблем. Значи, тоа не е така. Значи, тоа практичното учење не е инстант решение. Второ нешто, практичното учење не е, слушате ме добро, не е инструментализирана религија. Што значи, практичното учење не е дојди, прочитај ги овие 5 стиха или слушај една проповед и ќе си добиеш ти од Бог тоа што го имаш на твојата листа на желби. Практичното учење не е таква религија. Значи, да се верува во Бог, значи да се живее со Бог, а не да се користи Бог за нека наши цели. Напротив, тоа значи ние да почнеме да разбираме кој е Божјата промисла, кој е Божјиот план и цел и желба со овој свет, со оваа наша држава, со овој град, со мене самиот, и наместо ние секогаш да му кажуваме Боже, имам 5 работи што мора да ги направи за мене, да бидеме отворени тој да ни укаже на тоа што е неговата волја за нас. Така да тоа не е инструмент со кој што ние си ги задоволуваме нашите потреби, туку од едно отворање кон она што значи Божја волја. И морам да кажам што не е практична религија. Практична религија не е дневна доза на Пауло Коелјо. Сакајте се затоа што не е добро да се мразите. Значи, тоа не е практична религија, тоа нема врска со христијанство. Христијанството има мудросна литература и ни укажува на тоа како да ги живееме животите, но суштински дури ни таа мудросна литература не може да се разбере без да разбереме што Бог направи во Исус Христос. Без животот, без смртта и без воскресението на Исус Христос. Значи не е таков тип на мудрост, во смисло веќе ме слушнете мене 5 минути и готово имате нешто паметно за денеска, еве нешто денеска ќе ми даде гориво. Значи едноставно не е тоа. И сакам да бидам искрен со вас.
Како пример за практично поучување, сакам да земеме еден текст кој што се наоѓа во Филипјаните. Посланието до Филипјаните. Филипи е еден антички град кој што се наоѓа во денешна Грција и недалеку од Скопје, недалеку од Македонија. Значи, град каде што всушност започнува христијанството во Европа, град во кој што Павле започнува првата црква и по некое време им пишува на црквата затоа што знае дека црквата се наоѓа во опасност, во сериозна опасност од барем два сегмента. Значи, од надворешен сегмент имаат црквата е во опасност заради прогонство уште тогаш, уште на самиот почеток на црквата. И Павле знае дека им е потребно охрабрување и потсетување на тоа што е всушност кој е Христос и кој е суштината на христијанството и изборува за тоа во првата глава на ова послание. И од таму продолжува и адресира втора ситуација. И оваа втора ситуација била секогаш најголемиот проблем за црквата. Значи црквата била под притисоци, била под прогонства. За жал, често пати и самата била учесник во прогонства, значи за таа тема можеби друг пат ќе поразговараме. Прогонувала други од други религии, од други вери, ама денеска сакам да зборуваме за ова второ, а тоа е кога црквата има најсериозна опасност од натре. 3 века црквата од Христос до Константин Велики беше прогонувана и таа растеше и се зголемуваше, го опфати целиот Медитеран и мислам дека со Константин веќе дојде еден друг тип на проблеми, внатрешните проблеми почнаа да испливуваат на површина. И Павле го знае тоа. И Павле вели вака: ако црквата, по црквата ги подразбирам сите оние кои што се дел од едно локално видливо тело, значи дел од една локална црква, дека ако тука почна да шкрипат работите, ако тука не се воспостави и не се даде, како да кажам, практичен пример за оно што значи љуби го Бог и љуби го ближниот, значи конкретниот ближен, не ближниот во Бразил кој што никогаш не сме го видел. Денеска и тоа го гледаме. Многу често петиции за Монголија, за Бразил и ништо против тоа. Библискиот повик е да го љубиме Бог и да го љубиме нашиот ближен како самиот себе си, како што се љубиме себе си, и тој ближен е оној со кој што ние го споделуваме животот во црква и надвор од црква. И тука Павле го адресира моментот на животот во црква. Во втората глава ќе читаме послание до Филипјаните, втора глава од 1 до 11 стих. И така, ако во Христос има некаква утеха, ако има некаков поттик од љубовта, ако има некакво заедништво со духот, ако има некое милосрдие и сострадание, исполнете ја мојата радост, бидете со една мисла, бидејќи имате една и иста љубов, и бидете еднодушни и едномислени. Не правете ништо од честолюбие или за празна слава, но од понизност сметајте се еден со друг за погорни од себе си. Не грижете се секој за себе, туку и за другите. Бидејќи вие треба да ги имате истите мисли што ги има Исус Христос, кој иако беше во Божи лик, не сметаше дека треба тоа да го искористи што е еднаков со Бога, но сам себе се понизи, земајќи лик на слуга, се изедначи со луѓето и по изглед се покажа како човек. Сам себе се понизи, послушен се до самата смрт на крст. Па затоа и Бог го превозвиши и му даде име што е над секое име. Та во името на Исус да се поклони секое колено на се што е небесно, земно и подземно и секој јазик да исповеда дека Исус Христос е Господ, за слава на Бог и Отецот. Овој текст кој што се наоѓа во Филипјаните 2 глава од 1 до 11 стих можеме да го поделиме на две подцелини. Првата целина е од 1 стих до 4 и понатаму 5 стих е транзицијски и продолжува со оваа втора групација, значи од 6 до 11 стих. Не сакам да звучам премногу технички, не сакам самиот да влезам во нешто што ќе го направи ова практично поучување нејасно, ама сакам да погледнеме стих по стих, што има да ни каже овие стихови. Значи, оваа црква веќе внатре има некои несогласувања, има некои конфликти. И Павле вели дека започнува со едни кондиционали, значи ако во Христос има некаква утеха, ако има некаков поттик од љубовта,
ако има некакво заедништво со духот, ако има милосрдие и сострадание. Зошто? Ако. Еве зошто. Затоа што ние можеме да бидеме дел од црква и тоа да биде само еден да биде наше формално учество. И ние можеме да седиме во црква или да стоиме во црква и ние реално да немаме искуство, да немаме живот со Христос, да немаме поттик кон љубовта, да немаме заедништво со Светиот Дух, значи со на Божјо присуство во нашите животи. Ако има вели некое милосрдие и сострадание, можеме и да бидеме ние во црква и да немаме апсолутно никакво милосрдие и сострадание, значи сочувство со оние кои што страдаат. И мислам дека кога сме ние во ваква состојба, кога јас или кога ти кој што се представуваш како христијанин, сме во ваква состојба, ние сме најголемата пречка за луѓето да го видат Христос и да видат всушност кој е тој живот на кој што нас Христос не повикува. Затоа што ние формално сме дел од некакви собири, ние одиме во црква, влегуваме на еден начин и со едни размислувања, со истите тие се излегуваме без да дозволиме Бог да не промени на било кој начин и си тераме по наше, си имаме наши вредности, си имаме наши ставови, си имаме наши примерни нешта за кои што ќе зборуваме малку подоцна и луѓето си викаат, знаеш што, многу често ќе слушнеме што ако овој иде од црква или што ако овој проповеда во црква кога апсолутно ние не сме виделе никаква добра разлика во неговиот живот. И ако нешто постои, ако нешто денес, мислам дека во Скопје, во Македонија, па и било каде во светот, е пречка за луѓе да дојдат до Христос, тоа се христијани кои што се де факто практични атеисти. Одиме во црква, имаме форма, нула содржина и затоа Павле вика, знаете што, немој да мислите дека ако одите во црква или ако сте дел од некакви црквени сакраменти или што и да е, дека вие по автоматизам сте Христови. Затоа ова е поставување на едно такво прашање до самите Филипјани. И вели, ако го има тоа и ако одговорот е потврден, че ако од друга страна тоа стварно е дел од вашиот живот, израдувајте ме, да го парафразирам Павле, бидете со една мисла, бидејќи имате една и иста љубов и бидете еднодушни и едномислени. Веднаш да кажам, че ова не се мисли на некаква униформност, ниту по изглед, ниту по темперамент, ниту по било што друго, туку такви какви што сте, вклучете се во оно што значи црквен живот, љубете го Бога и љубете ги ближните без разлика дали се тие дел од црква или не се, бидете оно што Христос сака вие да бидете. Третиот стих. Не правете ништо од честолюбие или за празна слава, но од понизност сметајте се еден друг за погрен од себе си. Не грижејќи се секој само за себе, туку и за другите. Значи, овде веќе шкрипи и овде веќе имаме ние проблем. Верувам дека секој на нас има проблем, затоа што ако си како мене или ако го слушаш ова и можеби не си дел од црква и можеби си рекол немам ништо да правам, ќе слушнам што има да каже конкретно овој проповедник. Ова се нешта кои што се контракултурни и зборуваат наспроти она што нас мејнстрим културата не учи. Слушнете уште еднаш. Не правете ништо од честолюбие, значи немој да бидете фалбаџи, немој да правите лажни CV-а и што иде само за луѓето да ви аплаудираат или за празна слава, но од понизност сметајте се еден за друг за погорни од себе си. Веднаш да кажам, понизност не е пониженост и понизност не е она лажна скромност во која што ние ќе ги попиме рацете и ќе имаме некоја полунатажена фаца, еде јас сум сега понизен, леле колку сум во ќош и сите ме малтретират, ама јас се радувам заради тоа. Значи тоа нема никаква врска со понизноста. Тоа е пониженост и тоа Бог апсолутно не го оправдува, ниту пак не створил да бидеме понижувани. Напротив се гневи кога било кој човек е угнетуван врз основа и дискриминиран врз основа на било каква ситуација. Оно што Павле го дава како предизвик на оваа црква е голем предизвик за нас и за општеството во кое што живееме, за цела цивилизација и за водечката цивилизација во моментов, западната цивилизација, затоа што зборува за вредности кои што нас не ни се интуитивни и за кои што ние немаме подлабока причина. Односно, зошто е овој стих проблематичен? Затоа што зборува да не правиме ништо од честолюбие и од празна слава, туку од понизност сметајте се еден за друг погорен од себе си. И знаете што? Вие со право мене можеби ме гледате денес и си викате, добро, ја ова како спроведам кај мене на работа ќе ме прегазат.
Ја ако го спроведам ова, не знам, кај мене во населба или во моето семејство, ја ќе бидам прегазена, ја ќе бидам, значи ова е тотално нереална работа. И ова е всушност големиот прашалник во една секуларна цивилизација, затоа што ние имаме вредности кои што се заостаток, кои што се наследство, христијанство наследство во западната цивилизација, ама кога го немаме ние Христос, ние немаме основа зошто. И ви искам ќе поставам прашање. Зошто би требало јас некој друг да гледам поголем од себе си? Затоа што така вика Библијата. Тоа е многу плитка. Значи тоа ако само на тоа се сведе, тоа е за мене еден празен апел. Зошто јас би се вели 4 стих, не грижете се секој за себе, туку и за другите. Основниот проблем на нашава денешна индивидуалистичка цивилизација е што не го дава одговорот на прашањето зошто јас да се грижам за другиот, а не само за себе. Нема подлабока причина. Зошто ако живеам во еден контекст во кој што јас треба да се себе реализирам, зошто јас воопшто би се замарал со тоа како ги гледам другите. И ова е непрактично, заради тоа и би било целосно неразбирливо ако не продолжиме со уште неколку стиха понатаму. И еве што вели: бидејќи вие треба да ги имате истите мисли што ги има Исус Христос. Бидејќи секој еден кој што се нарекува христијанин или христијанка, секој еден кој што има вера во Христос, треба да ги има истите мисли како Христос. И морам да кажам веднаш нешто што е тема на нашата црква, значи верувам дека е тема не само на нашата црква, него тоа е библиска тема, па ние ја акцентираме во секоја прилика. Едно е дали си ти верник, дали сум јас верник. Клучното прашање е дали сме ние следбеници Христови. Значи дали јас и ти реално го следиме Христос. Едно е ние да кажеме верувам во Бог, како што е Бог, никој не е, па дури некои комплименти, златен Господ, значи благородни епитети од благороден метал, ама клучното прашање е дали ние суштински веруваме во она што и Христос го кажува. Затоа што многу е полесно да се верува дека он постои, дека е добар и дека ни ги дава работите кои што нас не требаат, многу е потешко да се верува во неговите вредности, идеи, она што тој ни го кажува како суштина на човечко постоење. И затоа Павле продолжува и вели: вие треба да ги имате истите мисли што ги има Исус Христос. Да се биде следбеник Христов значи да се адаптираме, да дозволиме Бог во нашиот живот да го адаптира, да ги адаптира нашите вредности кои што не се според Божиот план, и да дозволиме Бог во нас да создаде вредности кои што сакаме да ги имаме. И знаете што? Да не сега кажувам ја многу на широко, на длабоко, може друг пат тоа да го зборуваме, кои се тие вредности, ќе ви кажам најискрено. Секој човек на кој што вие му се восхитувате и го сметате за најдобар човек со одредена карактеристика или карактеристики кои што вие викате ова се стварно нешта кои што јас би сакал да ги имам, тоа се Божите работи. Значи најчесто тоа се Божите работи. Тоа се нешта поддршка и љубезност и љубов и луѓе кои што се доволно понизни, а понизност значи не да бидеш понижен, како што кажеме преска, туку понизност значи да имаме реална слика за себе си, да сватиме дека никој не може сам, никој не е најпаметен сам, никој нема одговор на се. И кога некој ќе ви каже со овие 10 прста се направив сам во живот, значи стајте со 10 прста, 10 прашалника ставате, зашто тоа не е вистина. Едноставно не е вистина. И сега Павле почнува не со мистика да ни кажува затворете ги очите, размислувајте како Христос, туку ни ги зборува конкретно што значи да го имаме ставот на Христос кон другиот. И вака вели: кој, иако беше во Божи лик, не сметаше дека треба да го искористи тоа што е еднаков со Бога, туку сам себе си се понизи, земајки лик на слуга, се изедначи со луѓето и по изглед се покаже како човек. Сам себе си се понизи, послушен се до самата смрт на крст. Ова се клучните стихови во Филипјаните, па дури би кажал и во целиот Нов Завет, кој што се миниатура на Евангелието. Евангелието на старогрчки значи добра вест. Ова е добрата вест. Знаете кој е добрата вест? Добрата вест е ова: дека кога Христос беше заедно со својот Отец
и беше еднаков со Отецот. Значи Бог не сметаше дека тоа е нешто за негова придобивка. Не сметаше дека тоа е нешто што тој треба да го искористи. Не сметаше дека треба нас да ни испрати порака, другари, вие доле ја укашкавте работата и сега правите што знаете, туку го остава тоа место на чест, го остава тој негов живот на божество и доаѓа се отелотворува овде помеѓу нас. И не само што го прави тоа, туку како што вели 8 стих, сам себе си се понизи и беше послушен се до самата смрт, и тоа е неговата смрт на крстот. Бог кој што умира на крстот, ќе ви кажам една работа. Јас не можам да верувам во Бог кој што не е спремен да ги земе маките и страдањата на ова човештво. Мене не ми треба вселенски демагог кој што ќе ми каже прави го или прави го, но сакам да дојде тука, сакам да дојде во тешкото, во калта, во сите ние наши секојдневни проблеми и тука да ми покаже што значи да се биде човек и да ми покаже во исто време што значи да се биде Бог. И тоа е всушност Христовата наратива. Кога тој доаѓа, тоа го покажува. Што значи во целост да се биде човек, вистински човек, и што значи да се биде Бог, вистински Бог. И знаете што? Не е тоа мистично. Читате го Христос и сите ние кои што имате слика или сме имале слика дека Христос бил некаде во некој ќош и гледал во една точка и само и Христос е, како да кажам, една колоритна, фасцинантна личност која што го живее својот живот полно со страст. Предизвик до вас, и тоа можеме да го правиме заедно, да прочитаме барем едно од Евангелијата, да видите колку стереотипи се кршат кога ние стереотипи се кршат за Христос и за Бог воопшто кога ние читаме овие први сведоштва за Христос. И тие сведоштва вклучуваат токму тоа, дека Христос дојде и умре за нашите гревови. Исус умира на крстот за моите и за твоите гревови. Знаете што е грев? На старогрчки грев, денеска може би малце ве масирам со старогрчки грев, хамартија, значи промашување на целта. И мислам дека е реално ова што ќе го кажам, не постои човек на светов кој што на еден или на друг начин нема промашена цел. Се нема отуѓено од Бога, се нема отуѓено од ближниот или се нема отуѓено од самиот себе во различити ситуации, во различити околности, ама тоа е нашата фактичка состојба. И Христос доаѓа и сака да не обнови, сака да не повика повторно, сака да плати штетата што сме ја направиле со својот живот и сака да продолжи понатаму. И тука не завршува Павле и вели заради тоа што Исус се понизи и заради тоа што Христос одлучи да го остави божественото и да дојде помеѓу нас, да живее помеѓу нас, затоа Бог и го превозвиши и му даде име што е над секое име. Та во името на Исус да се поклони секое колено на се што е небесно, земно и подземно. И секој јазик ќе исповеда дека Исус Христос е Господ за слава на Бог Отецот. Ова се тие клучни стихови, ова е тој клучен момент во кој што оди човештвото и светот. Значи Библијата недвосмислено ни кажува дека овој свет како што го познаваме ќе дојде до една точка на завршување и од таму Бог ќе направи на секупна обнова на овој свет, значи на оваа планета, на универзумот, и дека еднаш и за секогаш ќе се расчисти со злото во секоја форма и во секој облик. И тоа е тој момент во кој што ние ќе препознаеме дека де факто Исус Христос е Господ. И кога велиме Господ, тоа не е само некаква религиозна титула, тоа значи дека тој е владетел над се, дека реално тоа е неговата улога, тоа е неговото место во универзумот и дека ние му се поклонуваме на него. Не затоа што тој ни ја свиткал раката и се нас не тера, ајде поклонете се, не фатил за врат, ајде доле пред мене, туку затоа што ние ќе разбереме дека тој што е најголем во исто време дошол и умрел за мене и за тебе на крстот. И јас сум таков Господ, сакам да му се поклонам. Не ќе да му се поклонам на некој кој што ме малтретира или кој што само ми кажа добри совети, не. На овој Господ сакам еден ден да му се поклонам. На оној кој што создал се и не му било тешко, се понизи вели сам себе, значи доаѓа до во ситуација да адресира наша реална ситуација и наш реален проблем. И сега, од овој текст сакам да завршиме со две практични заклучоци. Она што де факто значи практично учење. Како ова практично учење го информира мојот светоглед? Ово е клучен момент во Новиот Завет во кој што ние сме информирани за тоа
кој е Исус Христос и која беше неговата мотивација за неговиот живот и за оно што го направи. И неговата мотивација беше не да се гледа самиот себе си да биде себичен, туку да дојде овде помеѓу нас и да се даде себе си за ова човештво. Тоа е неговата мотивација. Значи, тој сакаше да и живееше таков живот и заради тоа доживеа таква валидација каква што ни опишува Новиот Завет, а тоа е станувањето од мртвите, Анастасис, односно воскресението. И од друга страна, кога тоа значи го прави не само како да кажам како некакво објавување или меморандум, декларација, тој збор ми фалеше како декларација, туку за тоа плаќа една страшна цена. Цената ја плаќа заради тоа што знае дека еден ден сака да бидеме ние сите заедно со него. И второ нешто, како ова практично се преведува во еден црквен живот и во живот кој што се однесува на наша љубов кон ближниот. Еве како. Ние треба да разбереме, ако сме христијани, ако сме Христови, ние треба да го земеме овој пример. И да не дозволиме било што, да не дозволам, да зборам во прво лице еднина, да не дозволам било што од мојот статус, од моите карактеристики да ме оддалечи од било кој друг човек. Да не потценам никого затоа што сум пообразован од него, да не потценам никого затоа што е некој од некаква друга етничка група, за која што јас мислам дека можеби се многу под нас и се кои се они, да не дозволам било каква финансиска состојба моја да ме оддалечи од некој кој што можеби денес ќе ми тропне на стаклото и ќе ми побара 10 денари на некој раскршница во Скопје. Значи да не дозволам ништо од тоа да ме оддалечи, туку знаејќи дека Христос умре за мене, со таквото сознание јас да се дадам себе си во контекст на црквата и да кажам дека сакам да го видам доброто во другиот и сакам заради таквото нешто да изразам грижа, затоа што постои нешто кое што Исус ни го кажува, доаѓа нов свет. Овој свет ќе заврши, доаѓа нов свет и Бог ќе направи една финална евалуација на нашите животи тогаш. И ова е буквално спремање за таквата евалуација, да застанеме и да кажеме Боже, направивме многу гревови, направивме многу глупости, ама од друга страна, значи се обидовме да живееме според тоа како што ти сакаш и тука сме пред тебе да може Бог да препознае такви дела какви што очекува од нас во мојот и во твојот живот. Тоа е тој момент на така наречено наследување или подражавање на Исус Христос. Значи кога ние го гледаме Христос како пример и таквото нешто со негова помош, со силата Божја го живееме во нашите животи. И второ нешто, значи ова практично учење е толку практично што во нашиот контекст, тоа значи дека никој не смеам да го гледам подолу, затоа што во оваа црква во Филипи неколку глави потоа Павле опоменува две жени да бидат согласни, едната е Синтија, другата е Еводија и им вели немојте да продолжите со вашите кавги, туку бидете во мир една со друга. Ако можам да го парафразирам овој стих. Зошто биле тие во кавга во тоа време? Да не романтизираме, ајде да го направиме современо. Можеби Еводија била за ВМРО, а Синтија била за СДС. За жал и во црквите луѓето се денес во Македонија, во црквите политичката определба станува проблем и луѓето сметаат дека заради нивната политичка определба треба да исклучат браќа или сестри и дека не треба да се грижат за нив и дека не треба да имаат не треба да речиси ништо да имаат со нив. И тоа е показател, тоа е едноставно реален показател дека ако јас имам таков став, ти имаш таков став, ние денеска е добар ден да застанеме пред Бог, да клекнеме на колено уште подобри, да му кажеме Боже прости ни, зашто ние изгледа не сме разбрале што значи да се биде твој следбеник. Или можеби Синтија била софистицирана, се облекувала софистицирано, оваа Еводија малце без вкус, значи една боја, друга боја, малку, како да кажам, да ти биде незгодно да бидеш со таа другарка. И дистанца. Или можеби било во прашање тоа што Синтија била ептен богата, Еводија не била богата. И Синтија вика, знаеш што, мене ми треба Бог, ама Синтија значи Еводија не ми треба. И кога јас и ти така размислуваме, и во рамките на црквата и надвор, значи затоа што наша должност не е да ги љубиме само христијаните, значи тоа никако да немаме таква ситуација. Христијанството е уникатно во еден повик. Вели љубете ги вашите непријатели, молете се за оние кои што ве мразат. И ако имате непријатели, идентификувајте ги, именувајте ги и молете се за нив.
И кога ние имаме проблеми, кога ние сметаме дека наш економски статус, дека наш образовен статус, дека наша политичка определба, дека наша етничка припадност е толку значена што заради нејзи ние ќе се одвоиме со некој и ќе ги искористиме за како причина да не љубиме ближен, ние не сме следбеници Христови. Ние сме ги земале тие нешта како наш примерен идентитет, а таквото нешто едноставно не е Христов повик за мене и за тебе. Нашиот повик е да видиме кој е Христос, да побараме од Него прошка за нашите гревови. И во таа милост, затоа што ние тоа го добиваме бесплатно и преку вера, таквата прошка ние да можеме да ја примениме на други, таквата милост, таквата љубов да ја искажеме кон други. Не политички, не дали си ти, а за кој си, дали си за СДС, за ВМРО, дали си за оној, дали си за овој, дали си македонец ли си, албанец ли си, ром ли си, значи, ако тоа го прашуваме и ако тоа е за нас причина да не сакаме, да не љубиме, ние сме сгрешиле. И затоа првиот стих, ако го имаме Христос, ако го имаме сето тоа, и ако е тоа реалност во нашиот живот, значи, овие нешта не сме да бидат препрека. И затоа ќе завршам со тоа. Христијанството, повикот на Христос е всушност ние да бидеме реални во однос на тоа кој е тој, да не си создаваме некакви наши слики за него и тоа што тој го прави, да го наследуваме, да го живееме во нашиот живот, затоа што дојде нов свет. И во тој свет, во тој нов свет, ќе има евалуација и моја желба за мене самиот и за било кој што ова го слушате е Бог да ни каже: слушај, направи добра работа, направи супер работа. Го живееше животот на кој што те повикав. И Бог нека ни даде таква милост и таква сила од Него, да можеме таквото нешто да го живееме. Ве поздравувам и продолжуваме со овој серијал.